се инвестира медицинска опрема во сите болници широм Република Македонија и тоа во вредност од над 100 милиони евра. Во обшите болници во Охрид, Гостивар, Велес, Прилеп, Куманово и во Струмица, покрај стандардната панел квалитетна диагностичка хирушка опрема, се поставува и по еден апарат за компјутеризирана томографија со најмалку 16 детекторски реда, со вкупна вредност на ова опрема во овие 6 болници од над 8 милиони и 400 илјади евра. Само за трите клинички болници во Тетово, Битола и Штип се набавени компјутерски томографии со најмалку 64 детекторски реда и најмалку 64 пресеци за основни неуролошки и акутни диагностички процедури, апарати за магнетни резонанси, кардиолошки ехоапарати, гинеколошки 4D апарати, инкубатори, апарати за анестезија и реанимација, машини за механичко дишење, хирушки маси, лампи, инструменти во вредност поголема од 15 милиони и 360 илјади евра. Во новата градска болница, 8 септември во Скопје, набавен е апарат за компјутеризирана томографија со 64 детекторски реда, ангиографи, ехоапарати со вредност од над 6 милиони и 930 илјади евра. Тоа се медицински апарати кои пациентите ги гледаат секојдневно и кои апарати овозможуваат полесно детектирање и поставување дијагнози на пациентите кои што доаѓаат.